Почитуван колега, очекував од вас да знаете дека имаме деловничка можност да поднесеме интерпелација за министерот Димитров. Воопшто не е трагикомично и ступидно, како што кажавте вие. Ве молам, прочитајте го деловникот и ќе се запознаете со можностите кои што ги имаме како пратеничка група. Вие можеби имате информација дека нема ништо спорно во биографијата на министерот Димитров, но еве излегоа некои информации во јавноста дека министерот Никола Димитров дежи над 800.000 евра. А замислете, за школување на сопствената ќерка, државата му плаќа стипендии за студии во странство. Колега Николовски, ступидно и комично е претставник на пензионерите воопшто да не се залага за зголемени пензии и за подобар животен стандард на пензионерите. Навистина, тоа е неприфатливо. Ако веќе сте реален претставник, тогаш грижете се пензионерите да имаат повисоки плати. Благодарам. Благодарам. Лазаревска Жаклина, реплика.